Во богатото македонско народно творештво има голем број приказни за Итер Пејо. Неговото име го среќаваме најразлично, во некои приказни како Итер Пејо, во некои како Итар Петко или како Пејо Итроманецот. Тоа зависи од тоа од кој регион на Македонија е народната приказна. Дали постоел Итер Пејо како личност или не постоел, тоа е сосема ирелевантна работа. Тој е создаден како лик во нашата народна прозна литература, така како што се создадени Насредин Оџа во народното творештво на афганистанците, иранците и воопшто сите, речиси, исламски народи, како што е создаден Тил Ојленшпигел кај германците, Еро кај србите, Керемпух кај хрватите и така натаму, и така натаму. Како е создаден Итар Пејо, постои една, многу претпоставки постојат, но една е најприфатлива, а тоа е дека во разни региони биле создавани различни личности кои што имале најразлични згоди и незгоди. Потоа, кога се појавува процесот на интегрирање на регионите, тие згоди и незгоди се припишуваат на една личност од еден регион кој што надвладува и така таа личност постанува општа национална, односно достоинство на цел еден народ. За Итер Пејо, како што реков, има многу приказни, од нив голем број се забележани во Институтот за фолклор Марко Цепенков во Скопје. Главно, приказните за Итер Пејо условно можат да се поделат на три групи. Во првата група, Итер Пејо ја исмејува плиткоумноста, односно тапоумноста, неработливоста и други негативни карактеристики на селаните. Ги исмејува овие негативни особини на селаните, за да ги искоренат, за да се поправат, за да не бидат жртва со својата тапоумност на оние кои што сакат да ја искористат таа нивна непромисленост, да ги натерат селаните да мислат, да расудуваат. Е, па, селани, ај кажете што е, што има, што ве мачи, на што се жалите. Дедо владика. Да. Каде не газат аѓите и беговите, па и овој нашиот Итер Пејо. Многу мака имаме. Туку гледаш, му направил некоја дубара на некој селанец. И не е да речеш по некој селанец да му сторил лошо. Туку на сите селани, дедо владика. На сите. Појди до кај протуѓерот, кажи му нека ми го доведе тој Итар Пејко, да го видам. Добро, дедо владика. Ете, пред некој ден, дедо владика, гледаме ние селаните, нешто бело туку се влече по долината. О, не зеде и јанза. Што ѓавол ќе биде ова на темаго? Прости, дедо владика, прости. Е, вели тој Итар Пејко: „Море селани, будали едни. Што се чудите? Зар не гледате дека Господ ни пуштил волна?“ Волна? Туку собирајте ја, вели, додека не дошле од другото село да ни ја приберат. Чунки Господ нам ни ја пуштил. Нарипавме ние селаните во волната. Кој скокни од оваа скрка, кој во оној дол, кој од онаа дупка. А, не гледаш, дедо владика, сите сме крво и рани. Аман бре, аман бре. Овкаме ние кој каде стигнал, овкаме, овкаме. Од волната ни трага, ни поштука. Ти, јазик бре, јазик. Море, тоа не е ништо, дедо владика. Си останавме кој со раничка, кој со гребнато колено, кој со скршена рака, ама тоа се тегне некако. Да видиш ти лани што ни направи. Се молиме ние селаните на Бога да ни пушти троа дожд. А Итар Пејо ни вели: „Бре, будали селани, далеку е Господ, не ве слуша. Туку земете, запалете си ги племњите, изгорете си ја сламата, та кога ќе се наоблачи, после дожд, колку и да сакаш.“ Зедовме ние селаните, демек, Си ги запаливме племњите, си ја изгоривме сета слама, кога се дигнаа димовици и чадишта до небеси. Ама ако виде ти, дедо владика, дожд, видовме и ние. Само ни испоцарка добитокот за храна. Па, ќе видиме, ќе сториме што може да се стори. Ајде, селани, одете си вие сега со Бога, со мирно, со аро, со кроце. Ајде па, ќе навратиме и по другите села, па ај, ќе сториме што може да се стори. Ај, со здравје. С Богом, дедо владика. Ај. Со здравје. Ајде, со здравје, со здравје, со здравје. Со здравје. Гледам јас, Пејо, сите селани се против тебе, а? Туку, како да ги смириме, а? Ајде, ајде, со мене понатаму ќе одиме, па ќе видиме, ќе сториме што може да се стори. Пејко, Пејко. Многу голема давие имаат селаните на тебе. Дермен немат од тебе, дермен нема. Си ги испосакатил по долиштата, си ги излажал дека Господ им пратил волна. Сета слама си им ја запалил, му испоцаркал добитокот од глад. А, си хулел на Господ, Пејко. А, дедо Од негово име си ги лажел. Ма, а, бре, дедо владика, бре, ниту сум ги лажел, ниту сум хулел на Бога. Туку ним, толку им сече црпката, што ја носат на рамења. Сами се тркалаа по скрките, сами си ја запалија сламата. Еве, дедо владика, ако докажат дека јас сум ги лажел и дека јас сум ја палел сламата, еве, овде сум, најте ме. Добро, добро, Пејко, добро, добро, добро. Море, Пејко! А, појли, дедо владика? Пејко, земи го ова камче. Земи го. Земи го, земи го. Пај го во уста, во уста, под јазик. Па кога ќе те разлути некој селанец со својата тапоглавост и непромисленост, и додека да го плукнеш каменчето и ќе ти помине лутината. Аха. Не, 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 во уста, под јазик, под јазик. Уф, уф. Дедо владика! О, што е? Дедо владика! Што е? Мајка ми замеси една погача и ја стави под вршник да се испече. Па ми рече да причекате малку да ви даде од погачата за добар пат. Гледаш, Пејко, колку се добри луѓето. Уф. Уф. Е, па, нема што друго, Пејко, ќе причекаме малку. Ќе причекаме, дедо владика, да причекаме. Море, Пејко. Појли, дедо владика? Баѓе време чекаме. Бивол да беше досега ќе се испечеше, а не погача. И јас така мислам, дедо владика. Од кога чекаме, мене ова ми е трета цигара кај виткам. А? Девојчето, погачата, готово ли? Погачата. Девојче, бре! Еј, девојче! Ами, што станува со погачата? Каква погача? Мајка ми ја посадуваше квачката да изведе пилиња. Па ми рече: „Туку да најдеш сега некој владика да го излажеш, сите јајца ќе ни се испилат.“ Море, глупави луѓе, непрокопсаници на темаги, ту! Дедо владика, седи, де, седи, малце да ти кажам нешто, седи. На, на ти го камчето. Сега тебе ти треба. Море, Пејо, да се вратиш ти на село и да си правиш како што си правел и досега. Белки со итрустините твои ќе се намали будалштилокот кај селаните. Така е, бре, дедо владика. Така и јас мислам. Во втората група приказни спаѓаат оние приказни за Итер Пејо, во кои што тој ги исмејува оние луѓе кои што во општеството се издигнале на повисоко скалило. Тоа се разни попови, занаетчии, трговци и така натаму. Тој во овие приказни ги исмејува нивната алчност, нивната скржавост, а честопати и нивната желба да живеат на сметка на другите, односно на сметка на трудот на селаните, на слугите и така натаму. Момче за говедарче! Момче за говедарче, кој сака? Момче за говедарче, кој сака? Момче за говедарче, кој сака? Кој сака момче за говедарче? Кој сака момче за говедарче? Ајде, молам. Момче за говедарче! Момче за говедарче! Момче за говедарче! Од каде си, побратиме? Од селава сме, дедо попе. Аха. Како се вика детето? Пејо, дедо попе. Пејко. Абре, внучко, ти ли си оној Пејо, Итар Пејо или Пејо Итроманец, а? Е, кога треба, дедо попе, јас сум Итер Пејо. А кога треба, пак сум Пејо будалата. Ами, што велиш да те глаам да ми ги пасиш кравите, а? Бидува? И да ме главиш, дедо попе, ќе згрешиш. И да не ме главиш, пак ќе згрешиш. Ами, ќе можеш да ги пасиш кравите, а? Сами ќе си пасат, дедо попе. А, добро. А, побратиме. Колку пари сакаш за детево? 150 гроша до Митровден, а 300 до Ѓурѓовден. Колку? 150 до Митровден, 300 до Ѓурѓовден. До Митровден, 300 до Ѓурѓовден. Не ги држам кравите преку зима. Е, тогаш, дедо попе, сам ќе си пасеш говедата. А што прилега пак поп да биде говедар. Во едната рака молитвеникот, крстот и кадилницата, а пак во другата говедарскиот стап. За унер на луѓето, дедо попе. И наместо од твојата Божја уста луѓето да ги слушаат молитвите: „Отче наш, иже еси на небеси, да святи се имя Твое“, ти ќе викаш: „Петка номори, шту, бре, каде таму, бре, волкот те затрел, бре, и ти ги разнесол цревата, бре.“ Добро, добро, добро. Ќе те земам. Те земам. Слушај, што зијан и пакост ќе направи, ти плаќаш. Јас да сум имал пари, бре попе, али си го оглавувам детето за измеќар, кај можам ја да ти платам? Ајде, немам пари да платам. Добро, де, добро, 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 добро. Ајде, Пејо, поздрави се со татко ти, одиме. Ајде. Ајде, татко. Пејо, синко, да го слушаш попот. И попадијата да ја слушаш, ако сакаш и до година да кркаш пражени манџи и проскури. Така, така, токму така. Ајде, Пејо, ајде, оди дома. Ај, со здравје. Ај, с Богом, татко. Со здравје, попе. Ајде. До Митро. Ја гледаш куќава? Е, сега кога ќе стасаме дома, гледај, варди се. Песот ни е многу зол. Земи некоја суровица да се одбраниш, чунким партал ќе те стори. Разбра? Разбрав, дедо Попе. Како да не? Пејко! Појли, дедо Попе? Колку нозе има свињата? Е, па три, дедо Попе. Како три, бре? Пезевенк. Не гледаш ли дека се пет? Три, три, дедо Попе. Пет! Три! Ајде, преброј ги во тавата. Е, ајде ти, дедо Попе, па преброј ги во свињарникот, па ќе видиш. Ајде, ела да видиш. Ела, ела, дедо Попе, па ќе се увериш. Ела со мене, а? Во оваа група приказни на Итер Пејо ги исмејува побогатите претставници на општеството заради нивната алчност, скржавост, заради нивниот стремеж да живеат од маката на посиромашните. Преку своите итроштини, Итар Пејо нив не само што ги насамарува, или како што вика, си ги шие со самарска игла, туку и ги изобличува со цел да ги предупреди селаните да не бидат нивна жртва. Во третата група приказни за Итер Пејо се исмејуваат претставниците на турската власт, како кадијата, кајмакамот, муфтијата и така натаму, чија најчеста жртва биле поробените селани, па и занечи, воопшто претставниците на рајата, кои што во времето на еден феудален систем биле тотално обесправени. Еј, луѓе, бре! Што туку се врати во оној свет? Еј, луѓе! Еј, јас се вратив од оној свет! Слушајте, луѓе! Што туку се вратив од оној свет? Еј, човеку! Еј, човеку! Ха! Еј, чекај малку, чекај! Вистина ли е тоа дека си се вратил од оној свет? Ако лажам, еве, овдека сум најтенок. Ами ако си се вратил од оној свет, дали го виде тамо мојот син Асан? Асан? Асан. А, па познавам јас таму еден Асан, знаеш, така убав, со црвен фес, ако е тоа син ти. Тој е тој. Ами како е, како? Е, добар е, добар е, само многу е страден за пари. Нема ни скршен грош. Што? Мојот Асан да е страден за пари? Леле, завали. Почекај. Почекај малку. Ајде, почекај, ајде, тука сум јас, ќе чекам. Ох, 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 ох. Ха! Да му ги дадеш. Ќе му ги дадам. Жити Бога. Па како не ќе му... Се сами дукати. Е, сега, знаеш, твојот Асан нема да биде страден за пари. Е, ајде, остани ви со здравје и со добро. Со добро, со здравје. Еј, луѓе! Што туку се врати по оној свет? Што бараш надвор, анамо? Прости ми, господаре, прости ми. Беше еден човек кој туку што се вратил од оној свет. Ја. И го видел нашиот Асан. И? Како страда за пари, па му го дадов грнето со лири. Како? Што? Грнето со лири. Да. Ах, бре, анамо. Ах, Асана. Ама те излагал тој едепсаз. Бргу коњот. Бргу коњот. Ќе го стигнам тој каурски домус. Ќе го стигнам! Дај го вамо. Оп. Ајде. Воденичару! Воденичару! Бргу, бргу, бегај, скри се! Зашто еве го Расим бе кај иде луд, луд, што си им го сомнел лошо житцево. Па кога ќе те поткачи, леле, леле, леле. Чаре, чаре. Е, па чаре. А, качи се, качи се на врбава, на тополана, кај воденицава овде, зад воденицава. Ајде. Воденичару! Пој ли, бегу, пој ли? Не влезе ли некој човек овдека? Не знам, бегу, Бога ми, не сум видел. Како не си видел, бре, келеш? Ене му го магарето надвор. А, е, кога е така, треба да е тука некаде. Види, леба ти, да не е зад воденицава. Зад воденицава, а? Аха. Ах, едепсаз. Коњот! Кај си, бре, едепсаз? А, свињо! Свињо ни заедна! Мора да е тука некаде. Мора да е тука некаде. Аха! Еве го! Ја слегувај, бре! Зашто го гледаш ли пиштолов? Ќе те скинам како врапче! Слегувај! Да ти се многу годините, бегу. Повели. Море, како повели, туку дај го ваму грнето. Грнето со лирите ваму. Кое грне, бегу? Какви лири? Како кое, бре? Како кое? Она што си го зел на мојата анама. Не баре за син ми Асан на оној свет. Грнето! Никакво грне, бегу, јас не сум видел. Ево, од лани не сум излегол од воденицата. Да Дали го зел оној човек? Дојде пред малку и ми рече дека идеш да ме тепаш, зашто не сум ти го сомлел брашното убаво. Кој, бре? Ах, ана сана, едепсаз! Ах! Ја излегувај, бре, домус! Оти пуздер ќе те сторам! Избегал. По него! Леле, леле, и коњот ми го дигнал! Како ќе одам в град на ова краставо магаре? Ајде, ќукш, ќукш, оп, оп, ајде, уш, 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 ајде, уш, ајде, уш. Ајде, уш. Ајде. Господару, што направи? Му го зеде ли грнето? Ох, море ана мо. Што? Не само што не му го зедов грнето, туку кога ми кажа дека Асан на оној свет бил без коњ. Јас и коњот му го дадов да му го однесе на нашиот Асан. Ох, да си ми жив, господару! Ох, да си ми жив! Е, Асане, Асане, мајкино чедо. Асане. Шуќур да ти. Ајде, ајде. Ајде. Таков е Итер Пејо. Кога треба, тој е будала. Кога треба, тој е Итер. Всушност, тој секогаш е Итер и преку своите итроштини и постапки тој ги исмејува недостатоците на селаните со цел да ги поправи, ги исмејува нивните слабости со цел да ги заштити, ги исмејува претставниците на побогатите слоеви од општеството со цел да ги насамари, ги исмејува претставниците на турскиот феудален општествен систем, агите, беговите и така натаму, со цел да ги жигоса. Воопшто, приказните за Итер Пејо се хумористични и тој се користи, народниот творец, со сите видови на хуморот, понекогаш со сарказмот, понекогаш со иронијата и така натаму. Народното творештво, познато е, одсекогаш им служело како инспирација на литературните творци, и приказните за Итер Пејо го инспирирале нашиот познат и најпопуларен Стале Попов, кој што ја напиша збирката раскази Итер Пејо.